Инспириран од драга пријателка, авторот Митко Димитров од Кочани најде начин како да ги искаже своите чувства и фантазија. Го создаде своето првенче, книгата „Патување“. Станува збор за љубовна поезија за возрасни, книга во која се поместени 12 песни со љубовна тематика. Идејата дојде спонтано, значи, од инспирација, од вистинско патување со една моја драга пријателка, кое што беше како една поидовна точка, една поидовна основа, за да јас ги напишам сите овие стихови и да ги преточам во песни и во една стихозбирка. Меѓутоа, интересно е тоа што поголемиот дел од стиховите во песните се плод на мојата имагинација, значи на мојата фантазија, на моите мечти и така натаму. А книгата е како една целина, составена од уводен дел, развоен дел и завршен дел. Значи, кога песните се читаат, треба да се прочитаат од почеток до крај. Не е секоја песна засебна за себе, туку е напишана како една целина. Во уводниот и во завршниот дел, песните и стиховите се така пореално напишани спрема реалните случувања и настани, додека во уводниот дел оние главни случки и настани се, како што напоменав, и тоа и да го знаат и читателите, дел од мојата имагинација. Значи, тоа е сето замислено во мојата фантазија, во моите мисли и од таму произлегуваат и тие стихови во тие песни. Делото е печатено во печатницата Генекс, а примероци, освен во библиотеката „Искра“, читателите ќе можат да најдат и во книжарницата „Литера М5“. Авторот Димитров не застанува тука. Планира да издаде книга и со проза, а бидејќи по професија е наставник по музичко образование во основно училиште, истакна дека во план е да создаде и нешто од областа на музиката, односно целосно свои песни, со своја музика, текст и аранжман, кои лично ќе ги отпее и тие исто така ќе бидат со љубовна содржина.